имаш проблем за кој се глуви институциите. Сметаш дека медиумите не работат за интересот на граѓаните, ги штитат моќниците и ги кријат нивните злоупотреби. Немаш повеќе кому да се обратиш. Мислиш дека вистината се крие од јавноста. Проговори, напиши, фотографирај, снимај, објави и сподели. Многу случаи и злоупотреби на власта и институциите немаше да се откријат, ако не беше вашиот глас. Вашите фото и видео стории имаат ефект, предизвикуваат реакција на институциите и придонесуваат кон подобрување на состојбите. Биди дел од се поголемата заедница на граѓански новинари, бескомпромисни борци за вистината и правдата на сите граѓани подеднакво. Дојди на семинарите и работилниците на Цивил. Учествувај во нашите редовни конкурси за најдобри содржини, создадени од самите граѓани. Дознај како твојата приказна и маката на обесправените и беспомошните да биде содржајна, аргументирана и да стигне до што повеќе луѓе. Да создадеме заедно јавен притисок за подобро утре, подобри медиуми, поодговорни институции. Нема повеќе кого да чекаме, се работи за нашата иднина. Ние сме медиумите.